Во половина од училиштата во Македонија учат деца со посебни потреби. Станува збор за повеќе од 470 ученици, а речиси 30% се со пречки во гласот, говорот и јазикот. Не е мал бројот на оние кои поради финансиски проблеми, но и дискриминацијата не одат во училиштата. Со проектот за инклузивно образование биди инклузивен, биди инклудиран, се нудат стипендии за и тие деца да бидат вклучени во образовниот процес. Доделување на месечни стипендии за учениците со попреченост, како дел од проектот, повеќе од 470 ученици добиваат месечни стипендии за редовно да посетуваат училиште. Овој проект беше наменет за учениците од почетните одделенија, прво, второ, трето и четврто одделение. Заради тоа што истражувањата покажуваат дека е тука многу важно да се потикне влезот во училиште, да овие дечиња излезат од своите домови, да влезат во формално образование и од тука понатаму нели да се поддржуваат низ целиот процес на образование. Учениците кои се приматели на стипендијата наставата следат на мајчиниот јазик во 62 општини. Една третина или 150 од нив се девојчиња, двојно поголем е бројот на момчиња. Некои од нив имаат и брат или сестра, со посебни потреби па земаат парична помош и за нив, а дел пак живеат во згрижувачки семејства. Вработените во училиштата преку обуќија добиваат потребната стручност за работа со овие деца. А има и консултации со родителите за надминување на предизвиците при воспитување на децата. На крајот на денот најбитни се учениците, кога гледаме дека ќе се заменат со прекрасна насмевка, дека го добиле она што го посакувале и дека училиштото им станало едно убаво катче каде што го поминуваат најголем дел од денот и морам да ја кажам и одличната соработка со родителите. Проектот кој се спроведува повеќе од 2 години опфаќа и опремување на сензорски соби и качиња, како инклузивни игралишта и пристапен тоалет. Менеджерите на овој проект со апел до општините по завршување на проектов тие да ја превземат одговорноста за овие деца.